Just my children and my wife. Ова е прво појавување на Доналд Трамп откако беше застрелан. Не мораше да зборува. Тоа за него го направија неговите државни делегати. Тука, за да му се придружи на неговиот нов партнер на гласачкото ливче, сенаторот од Охајо, Џеј Ди Венс. Тоа беше најголемата политичка тајна на годината, објавена на Националната конвенција на републиканците. Ohio Senator J.D. Vance for the office of Vice Сенаторот Венс на 39 години ги носи младите на претседателските избори. Познат по мемоарот од рурална Америка, Хилбили елегија, тој е поранешен маринец и конзервативец кој го има наречено Трамп американски Хитлер. Претседателот Бајден во понеделникот го нарече Венс клон на Трамп. J.D. Vance be nominated by acclamation. Соопштението дојде на првиот ден на Националната конвенција на републиканците пред 2400 државни делегати, кои ги ветија своите гласови за очекуваниот кандидат, поранешниот претседател Доналд Трамп. You're only gonna interest another Неколку улици подалеку, демонстранти против републиканската политика и Трамп. I thought it was important. Мислев дека е важно да ги потсетам луѓето дека имаме двајца кандидати и еден од кандидатите има 34 кривични дела против него. Но изборот на Венс и враќањето на Трамп по обидот за атентат внесе уште поголема енергија кај оваа група. Question is not about the past. Не се работи за минатото. Прашањето е како ќе одиме во иднината и напред како држава и што е важно за американскиот народ. Овие делегати велат дека сакаат повеќе единство. Сега, на крајот на првиот ден од нивната конвенција, тие можат да се соберат околу целосното гласачко ливче со Трамп и Венс.